На последниот оглас за продажба на градежно земјиште, Штип ги продаде половината од понудените парцели. Од понудените 20 парцели продадени се девет, од кои седум се однесуваат на парцели за индивидуални куќи во населба Дузлак и уште две парцели за индустрија. Со продажбата на седумте парцели за индивидуално домување на последните две лицитации продадени се и сите парцели за куќи, вкупно 53 на број, што беа предвидени на локацијата помеѓу населбата Дузлак и Баби. Вредноста на овие продажби, кои што беа минатата недела, околу 2 милиона денари. Ова е веројатно последниот повик за продажба на градежно земјиште годинава. Но тоа не значи дека Штип уште од сега не крои планови за продажба на земјиште за догодина. Општина Штип работи на изработка на урбанистичка документација за огласување на продажба на нови локации, вклучително и за продажба на парцели од проектот за млади брачни парови, но најверојатно истите ќе бидат објавени идната година со оглед на тоа што следуваат избори, заради кои и привремено ќе бидат прекинати и ваквите постапки. Месечно општината издава десетина одобренија за градење, што Штип го прави лидер во регионот по изградба на нови објекти, главно куќи. Ова се должи на олеснетите постапки за изградба на куќи, но и на приливот на нови жители кои во Штип се доселуваат од другите општини и кои инвестираат во решавање на стамбеното прашање.